Само што Германија објави дека ги отвара вратите за увоз на лекари, инженери, информатичари и други. Интересот на македонските стручни кадри за миграција кон оваа држава нагло се зголеми. Во неколку кочански училишта, родители на ученици веќе најавиле дека ги отпишуваат децата поради заминување во Германија на работа. Нашиот извор вели дека се работи за интелектуалци, главно високо стручен кадар со искуство од областа на медицината, инженерството, информатиката и други дефицитарни струки. Па за подобра заработувачка, веројатно. Сигурно и подобри услови, подобри апарати, сѐ е подобро. Јас мислам и за дека и ќе и стручност и подобар живот, подобри услови. Причината е што е тука платата мала. Сѐ е за пари, сѐ оде по странство. Не инженери, доктори, не иначе инженери, архитекти и работници, општи работници бегаат по странство. Ако за само еден месец меѓудржавниот работен трансфер само во Кочани ги најавиле четири до пет семејства, тогаш во наредниот период може да се очекува нов бран на миграција од Македонија кон развиените западноевропски земји, што ќе биде додатен удар врз домашното стопанство и економијата. Но глобализацијата функционира според критериумите на финансиска моќ, добри плати и услови за градење кариера, а тука во предност секогаш се развиените.